Добро вечер во Дневникот на ТВ Плюс. Почнуваме веднаш по кратките најави. Стечајката Георгиевска утре на суд поради прекршочна пријава. Унија на млади сили на ВМРО ДПМНЕ организираше крводарителска акција. Културно-уметничкото друштво Панче Пешев слави 90 години постоење. Поради нарушување на јавниот ред и мир на протести пред владата, стечајната работничка Лилјана Георгиевска утре ќе се појави на суд во Скопје. Прекршочната пријава председателката на УНИТ ја смета за притисок врз неа и стечајните работници да се откажат од своите барања. Председателката на Сдруженијето на стечени работници Лилјана Георгиевска утре треба да се појави на судење во Скопскиот основен суд 1 поради нарушување на јавниот ред и мир и предизвикување на материјална штета на протести пред владата. Прекршочната пријава против Георгиевска е од 2014 година. Иако таа деновиве примила две покани од судот за истото дело во два различни термини, сепак вчера кога отишла во Скопје била известена од адвокат дека станувало збор за грешка и дека судењето ќе биде одржано на 19 октомври. Направила сам штету, тој беше на прво судење кога бев, ми рекоа дека сам направила штету, скршила сам наводно ограду пред владу, што е смешно. Да не е трагично, било би стварно смешно. Ако беше толку јака, ја ке затепаше сви судије поред, имам за што да одговарам. Тоа е тој дело, има снимке, има изјави, има сведоци, што знам дека сам чиста, дека немам направено ништо прекршај и што се тиче тога немам страф. Дотека бевам у Скопје, дојдоа мои стечени работници да ми даде поддршка, што сам преблагодарна, значи, знаев да ценим и да почитуваат оно што правимо за себе и за нив. Така што искористивме, значи, и еден протест да направимо, каде што беше протест мирен, без инциденти. Георгиевска потенцира дека верува во судските органи и се надева на позитивно решение што се однесува до судскиот процес. Имам још поверење во судски органи. Мислим дека не су сви судије корумпирани и не су под надлежност на власт. И надам се дека све ќе заврши добро. А што се тиче за протести, да ќе наставимо и да се ги барамо наши права. Ви знаете дека излегуваме секој петак или понеделник излаз улаз град, што ќе се одвива и понатака. Стечајните работници кои повеќе од една деценија протестираат по улиците низ државата, бараат по 6000 денари до пензионирање, парични средства кои би ги искористеле за купување лекарства и храна. Невработените лица од Куманово имаат интерес за следење обуки за странски јазик и компјутерски вештини. За разлика од минатата, годинава бројот на заинтересирани за следење бесплатни обуки е поголем, информираат надлежните од Центарот за вработување. Имаме паралелно со мерките од оперативниот план на владата на Република Македонија и ИПА проекти кои се преку мерки за одредени обуки. Тука се јазиците, компјутерите, ќе напоменам и за преквалификациите, што одат исто така преку ИПА, што ги спроведува Средното училиште Наци Будјони за негователи на стари лица и Аркон за варувачи. Тука можам да го спомнам и обуката за сертифицирани напредни IT вештини, што е многу интересна работа, што добиваат сертификати кои се од признаени и на земите на Европска Унија. Припадниците на Сдружената оперативна команда вчера во касарната Боро Менков во Куманово со воена свеченост го прославиле Денот на единицата. На свеченоста покрај министерот за одбрана на Република Македонија Зоран Јолевски и началникот на генералштабот на армијата на Република Македонија генерал подполковник Методија Величковски присуствувале и други генерали, команданти на единици на АРМ и други гости од Министерството за одбрана. На свеченоста по повод Денот на единицата биле пофалени и наградени повеќе припадници на ЗОК за остварените резултати во работењето. Со одлука на председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, 17 октомври е определен за Ден на ЗОК,
како спомен на одбележување во согласно со традициите на значајните историски настани, врз кои се темела традициите на АРМ. Здружената оперативна команда, како команда од оперативно рамниште, екзистира од почетокот на формирање на АРМ како армиски корпус. Во 2000 година се трансформира во прв армиски корпус. Во 2002 година се преименува во команда на Копнената војска, а од 2005 година се преконструира според стандардите на НАТО во сегашниот назив. Членови, симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ и бројни граѓани денеска даруваа крв во рамки на акцијата која што организираше Унијата на млади сили. Акцијата која започна во 10 часот и 30 минути се одржа во Центарот за култура Трајко Прокопиев. Од партијата посочија дека и во иднина ќе продолжат да организираат вакви настани. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ во соработка со Службата за трансфузиона медицина и Црвен крст Куманово денеска во Центарот за култура Трајко Прокопиев организираше крводарителска акција. Истата е дел од редовната програма на партијата. Очекуваме околу 40 најавени се крводарители, веќе половина и повеќе од половината е исполнет бројот, со тоа што се уште имаме нели до крајот на акцијата време и очекуваме дека можеби и бројката ќе се надмине ако продолжи со ова темпо. Отворена е за сите граѓани, оние кои што нели се веќе крводарители, оние кои што се уште не влегле во семејството на крводарители, ги повикуваме, значи со навршени 18 години, до 65 старосна граница е, може да дојдат и да даруваат крв. Акцијата започна во 10:30, а траеше до 14 часот и 30 минути. Присутните крводарители нагласија дека со задоволство учествуваат во ваквите хумани акции. Јас дарувам по 24-ти пат ми е сега што дарувам крв. Сите млади кои што се не има да даруваат крв, да даруваат за секоја капка крв носи живот. Јас дарувам по прв пат. И ова го правам за добри дела, затоа што може би крвта ќе е потребна на некои луѓе и за, заради хуманост, за себе и за здравје. Инаку Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Куманово преку вакви хуманитарни акции до сега собра над 470 крвни единици. Тие посочија дека и во иднина ќе организираат акции со цел да спасат нечиј живот. Председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски денес напладне ги распиша предвремените парламентарни избори кои треба да се одржат на 11 декември. Сите изборни рокови ќе бидат пократки за 5 дена, освен времетреењето на изборната кампања која ќе трае 20 дена. Дик најдоцна 10 дена од денот на распишување на изборите треба да го стави избирачкиот список на јавен увид во своите подрачни оделенија и местни канцеларии. Културно-уметничкото друштво Панче Пешев со богата програма ќе го одбележи својот 90 годишен јубилеј. Прослава стартува во четврток, а ќе трае 3 дена во кои што граѓаните на Куманово ќе имаат можност да уживаат во македонскиот фолклор и традиција, но и на гостите од Србија и Бугарија. Културно-уметничкото друштво Панче Пешев од Куманово ќе одбележи 90 години од своето постоење со богата програма која ќе започне во четврток, а ќе трае 3 дена. Денес на пресконференција беше представена целокупната програма која ќе се реализира со финансиска подршка на градоначалникот и Советот на Општина Куманово, како и Министерството за култура. Градоначалникот на Општина Куманово, Зоран Дамјановски, истакна дека ова е голем јубилеј, достоен за почит, и затоа локалната самоуправа во својата програма ги има предвидено средствата за одбележување на овој настан. Ако ги случиме ова професионалното танец, кој е национална агенда, национална програма. Од културните друштва во Македонија таков јубилеј, таква традиција, активност, мислам дека на нашите простори пошироко не постои. И затоа локалната самоуправа со задоволство ги поддржува овие активности. И мислам дека на некој начин тежината на самиот настан зборува и за вклученоста на сите луѓе кои се активни во политичкиот живот во општина Куманово. Од позиција што неговањето на фолклорната традиција е еден од основните елементи на запазувањето на традицијата, етновредностите на една нација, на еден етникум,
и тоа е многу битен елемент за продолжување на традицијата, обичаите и она што се вика идентитет на еден народ. Програмата за одбележување на манифестацијата започнува во четврток, кога во 18 часот неколку фолклорни ансамбли ќе имаат дефиле низ улиците и плоштадот во градот, а половина час подоцна ќе следува и отварање на етно изложба за 90 години активност на културно-уметничкото друштво Панче Пешев. Вечерта ќе биде затворена со фолклорен настан на ансамблите Варна од Бугарија, Шумадија од Горни Милановац, фолклорниот ансамбл Битола од Битола, Етнос од Скопје и домаќините од Кут Панче Пешев. Втората вечер, односно преку ден, ќе имаме еден мал прием на одредени гости кои ќе бидат присутни на ова наша манифестација кај градоначалникот во Обшината Куманово, а вечерта со почеток во 18 часот ќе биде отворена, уствари ќе биде промовирана монографија која е направена за 90 години на Кут Панче Пешев, меѓутоа со посебен белег или осврт на последните 10 години, преку награди, признание и фотографии. Значи, после отварање и промоција на книгата, една многу битна манифестација која ќе биде свечена академија. На таа свечена академија ќе има обраќање на председателот на друштвото, председателот на одборот за одбележување и покровителот, односно градоначалникот на општина Куманово, пред јавноста, луѓето кои ќе бидат присутни. Потоа ќе биде изведена по-кратка културно-уметничка програма која ќе трае некаде заедно негде околу еден час и тоа со одредени точки на гостите од Србија и од Бугарија, од Кут Панче Пешев, значи оркестар, извони инструменти, зурли и тапани и ќе настапат нашите млади естрадни уметници, да ги кажам така, Ивона и Мартинија. Манифестацијата ќе заврши во сабота, кога во 11 часот во комплексот Грација ќе биде отворен етноклуб на Панче Пешев, пошто ќе следува доделување на дипломи, благодарници и признанија на учесниците, помагателите и соработниците на друштвото. Во Македонија во 2015 година се случиле 144 несреќи при работа, од кои 39 се со фатален исход. Покажуваат податоците од студијата за функционирање на бипартитниот диалог за безбедност и здравје при работа во компаниите и улогата и профитот на представниците на вработените за безбедност и здравје при работа во Република Македонија. Студијата ја спроведе Македонското здружение за заштита при работа во рамките на проектот за јакнување на партнерствата на граѓанското општество и државните институции во унапредување на правото за безбедна и здрава работна средина, основно човеково право. Надлежните препорачуваат обуки и едукација на вработените, представници на вработените за безбедност и здравје при работа и синдикалните представници за основни стандарди за безбедност и здравје при работа, континуирана обука на работодавците за целосна примена на Законот за безбедност и здравје при работа во рамките на јавниот и приватниот сектор. Љубителите на пишаниот збор имаат можност наредните 4 дена да набават нови дела по промотивни цени во рамки на сајмот на книги кој го организира библиотеката Тане Георгиевски во соработка со издавачката Куќа Култура. Библиотеката Тане Георгиевски во соработка со издавачката Куќа Култура од Скопје организира сајм на книга кој ќе трае 4 дена заклучно со петок. На мини сајмот се продаваат најпопуларните дела на овие издавачи, меѓу кои се и книги од домашни, но и странски автори. Во рамки на месецот на книгата, манифестација која што се одржува од 15 октомври до 15 ноември, за која библиотеката во својата програма за работа има предвидено повеќе активности кон насока на популаризација на книгата и читањето. Денеска во соработка со издавачката Куќа Култура од Скопје организираме мини сајм. На сајмот ќе бидат представени изложени книги од повеќе жанрови, популарни домашни и светски изданија, како и литература за деца, речници и слично. Се надеваме дека ќе има интерес кај нашите граѓани, кои што ќе се надевам дека ќе искористат можноста да си набават книги по промотивни цени кои што ги нуди издавачката Куќа Култура. Кумановци изразија задоволство што можат да набават нови дела.
А мислам дека треба да има секој месец по неколку дена и мислам дека е добро, бидејќи во Куманово имаме значи неколку книжарници, меѓутоа секогаш циркулираат различни книги и мислам дека е потребно да има постојано и на пример сега има едни книги, минатиот пат имаше други и така да се минуваат и сите категории на граѓани да може да си купат нели некоја книга. Сега има повеќе детски книги, минатиот пат имаше не знам повеќе за возрасни и да може целата читателска публика нели да може да си купи и да се однесе дома. На штандот може да се најдат сите изданија за деца од серијата Маша и Медо и Джеронимо Стилтон, но и Јас пред тебе од Джордж Моес, Живот без граници на Ник Вујчич, Ден Браун од Инферно и многу други. Инаку заинтересираните читатели штандот може да го посетат во период од 10 до 19 часот. Кошаркарскиот клуб Куманово утре со почеток во 19 часот го игра вториот меч во рамките на Бибел Лигата и тоа против екипата на Башкими во Призрен, Косово. Минатата недела на домашен терен со резултат 78-75 избраниците на тренерот Маријан Србиновски извојуваа победа против Црногорскиот Теодо, со што впишаа два поени на табелата во Б групата од Балканското првенство, исто колку што имаат и Кожув и Беоре. Со еден поен на табелата се Теодо, Сигал Приштина и Башкими. Што се однесува до настапот на кошаркарскиот клуб Куманово во домашното кошаркарско првенство, според ждрепката која МКФ ја одржа без присуство на праволигашките клубови, првиот надпревар Синобелите ќе го играат со работнички. Но поради бојкотот на одлуката за поголемо плаќање за странските играчи која донесе Македонската кошаркарска федерација, неизвесен е почетокот на домашните надпреварувања. Времето денеска во Куманово беше облачно и суво, а дуваше слаб југоисточен ветер. Дневната температура изнесуваше 16 степени, а утринската 11. За утре метеоролозите најавуваат слаб дожд, а ќе дува слаб југоисточен ветер. Дневната температура ќе достигне до 13 степени, додека утринската ќе се намали до 11 степени. Ви благодарам за довербата и вниманието. Имајте пријатна вечер.